Хепенинг по повод денот на планетата Земја 22 април денеска беше организиран од страна на најстарото еколошко друштво кај нас Молика. Значи секоја година, како што кажав, традиционално со помош од слаткарниците, значи да ги поздравам Сагар, Марта и Пикант, кои ни донираа секоја година ни донираат значи торти. Исто голем поздрав до општината што ни го остапи озвучувањето за овој ден, значи да биде повесел, да биде забележан на площадот. И значи за време од 2 сати тука ќе ги делиме тортите на сите граѓани кои што ќе поминат со цел значи да му дадеме на знаење дека се уште има луѓе кои што мислат за планетата Земја, кои што ги празнуваат нејзините празници и да подигнеме еколошката свест кај младите. Акцијата на членовите на еколошкото друштво Молика е волонтерска, па поради немање буџет, тие не беа во можност да поделат едукативни материјали во однос на поголема свест за зачувување на планетата Земја, но се надеваат дека во иднина и тоа ќе им биде овозможено. Освен значи што ни се тие еколошки датуми кои што се трудиме да ги запазиме секоја година, како што се денот на планетата Земја, денот за борба против автомобили, против пушењето, часот на планетата Земја, кој исто така пред еден месец го организиравме тука на площадот и во кафич Данте. Исто учествуваме на големи акции кои што ни пристигнуваат покани од на меѓународно ниво, како што е акцијата Clean Up the Med. Тоа е за да се исчисти Медитеранот, меѓутоа бидејќи ние немаме Медитеран, ги чистиме значи или околните реки или Стрежево на такви начини. Од Молика велат дека со вклучувањето во масовни акции на што поголем број граѓани, како што е денот на дрвото или пак акцијата за рециклирање на пластика, ќе се работи постепено на зголемување на свеста за значењето на природата и богатствата кои таа ни ги нуди.